sub bullying. Марк. Здраво луѓе, значи го генерално за денес се договоривме. Значи вака, генерално денес беше по договор да фатиме два аспекти на веб девелопмент, конкретно на фронтенд. Јас се делев и одлучивме да идеме малце по различни насоки. Е сега иницијално не знаев за точно што да почнам да предавам, но предпоставив и поводи дека ќе биде за React. Одбрав да научам Polymer 2.0 последните две недели. Така да генерално таза е. И никак не очекував дека ќе стигне во таа фаза воопшто, зашто самиот кец не користа многу луѓе. Уште не сум така, единствена причина зашто постои е ради Google Meta портери која кола и светска банка, мислам, нека не сум сигурен. И генерално кога што зборам, гледавме и фатиме двата аспекти за како да направиме на така по-стримлайнд експириенс од денешен фронтен. Е сега, конкретно одговор на ова на Google беше да направат Polymer. Polymer генерално се базира на нивниот language, наречен Material Design, конкретно материјал или codename Quantum Paper, презентиран некаде околу 2014 година со појавувањето на Lollipop. Така да всушност е некоја форма на транслитерација на Android интерфейси за поголема поширока публика, исто така за веб и за десктоп апликации. Конкретно, значи, ова е станато стандардот за нив веќе неколку години и прогресивно на терапонатаму, значи немаме дедлайн конкретно кога завршува, што се пространува од Lollipop до моментално Android Code. Е сега, код, значи, ова е всушност еден OpenScript JavaScript library, што е Google, одговорот на Google за поедноставно креирање на интерфейс, што е полесен за основување, по-природен и појавува некој тек на материјали и на контент што е по-природен за луѓе. Тоа е генерално да поинтам. Презентацијата, од ствари, ако може приметивте, само во себе, е во материјал дизайн направен. Конкретно вие се тие дизайн принципи што се наложени пасивно од Google. Е сега, предноста на Polymer во однос на други фреймворкс е малце лимитирана од еден аспект што се однесува премногу на компонент дизайн и функционалитет. Polymer не е направен значи, за да замени целосен фреймворк како React или како Angular, него е направен да игра заедно добро со нив. Во превод, всушност ни дава еден огромен лайбрери од custom направени елементи, исто од сами Google и од third party, за да генерално ни улесни на нас, на страната, да воведеме по стандардни елементи, по стандардизирана форма и по стандарден тек на работите. Наместо, например, да се трудиме на еден логин форм, да взимаме, не знам, можеме во Bootstrap да го направиме, не е битно тоа. Наместо да се замараме да креираме нешто и да дизајнираме, зашто на дел од нас ние и послава точка тоа, можеме да искористиме можеме да искористиме готови елементи што се направени compliant со материјал. Сега генерално идеме да започнеме како се користи самиот Polymer. Е сега, пред да почнеме значи со генералната структура на работите, треба да напоменам дека има малце heavy reliance, конкретно 4 елементи. Значи бара npm, node.js, power и git. Така да ќе бара малце prep time за да се отпочне со работа, но не е страшно, генерално се сведува на работа од 3 минути, во зависност од брзин интернет. Прв потек што треба да направиме, значи е преко npm да го инсталираме Polymer CLI за генералната структура. Polymer да се воспостави во самиот компјутер. Понатаму имаме иницијализација на проекти за темплите. Е сега, ова не е обавезно да се користи, но генерално е препорачливо во истиот принцип како што ако има тука некој .NET developer што работи со .NET MVC, што знае генерално како функционира scaffolding на basic темплите. Ова е сличниот принцип, дори примерот што ќе го добиете наликува многу на нешто од Microsoft, само по-комплайент на Google примерите што имаме до сега. Serving на project, значи се прави со Polymer Serve Open. Генерално тоа ќе направи еден генерален скафолд и ќе отвори во дефолт браузер, тоа да сега што имаме направено. Припремив јас едно демо, али на подосен на тоа, значи имаме генерална проект структура, исто така може да биде познат ако случаја имате работено Angular или React, но има мала разлика. Polymer сам по себе не е ниту замена, ниту е функционален како други платформи што присат MVC. Конкретно би рекол дека е повеќе само ви од MVC. Така да генерално користат да го спиринг ли, користат да го за правење на елементи.
Понатаму ќе ви напоменам како про и конз листа една, што пред малку заклучив дека всушност конз листата е поголема за жал. Значи вака, имаме генерална структура, од кај што видливите елементи се содржат од source folder-от. Овде имаме MyApp, што се генерално се води за горниот таб и правилата што генерално се пропагираат на сите. Другите три вјуа се автоматски генерирани од темплети, значи овие се стандардни вјуа кој на веб страна што ќе добиете за контент. Си содржат стандарден сетап од JavaScript, од CSS и од HTML, генерално имаат проста структура и се од слопово, така да може да минјате контент на нив без потреба повторно да рефрширате Polymer проектор. Имаме значи unit тестови, имаме shared styles што се пропагираат на секаде. Имаме конкретно тука што ни е најбедно Bower.json-от, бидејќи пакети во Polymer може да се инсталираат преку користење на Bower. Значи, генерално, макар што бара NPM, останалата процедура е преку Bower да се инсталираат. Има огромен компонент library, ќе го покажам тој подоцна. Index HTML, of course, е стандарниот entry point за апликацијата и понатаму може да идеме со sample проектот. Е, сега само ќе причекате малце, зашто на split screen сум и не е точно што обвинува. Не е одговорно. Тоа што спомнавме предеска, ама не си дека и префлот. Ова е еден готов Polymer проект, значи ова што имаме folder структура. Значи имаме стандарни визуални со GitHub, Bower Components, кај што се содржат сите компоненти што се импортирани за овој проект. Images, кај што нормално ставаме слики, тест резултат од unit тестови што може да ги правиме. И source е генерално основната структура на сите страни што ги имаме покрај индекс очени. Понатаму имаме значи некој JSON објекти, кој што најбитно е нормално да е кој JSON. Ова е значи нормално е да направи форму фор на прв лонч. Овде ги имаме едно мени, имаме стандардниот варшлани хедер и имаме трите вјуа што ви ги напомена предходно. Значи, сите овие вјуа генерално гледа да фатам по еден мал елемент што се од Polymer Library што ми е на дадено разполагање. Генерално е релативно просто. Овде, например, земавме да направиме три checkfield стандардни што се. И сега, јас да е многу ситен елемент, ова е значи default check, ќе ви отворам во индекс файл, во view elements файл. Овие сите се compliant checkboxes, конкретно се еден disabled, во однос како Google ги користат самите елементи на Android апликација. Значи целата поента, всушност, ако може да видите тука, е дека имаме некој генерален flow, што е recurring кај повеќето Google апликација. Во Vue 2 ставив само неколку филдови, генерално рого примери. Предноста на овие анимација, што искрен ќе видам, јас имам проблеми малце со генерално веб дизайн, зашто SAS, као SAS не го знам, Bootstrap само генерално знае и имам, така да ми олеснувам многу работа. Ова е исто рекоринг елемент што се наоѓа значи, во сите Google апликации и во Vue 3, ова сигурно го имате видено до сега, во стандардни стоп билдови на Android во сетинзи. Генералната поента е значи да држиме некој континуум во се тоа што го правиме со дефолтни единици. Сите овие елементи кои што може да видите се држат пак на Quantum Paper дизајн. Имаме прост бар еден горе, кај што немаме градиенти, немаме overshadowing, немаме ништо. Имаме стак структура на хартијата. Овде на овој пример значи ова кој што може да видите има многу ситни елементи што дури од подарок не знам дали се гледаат, али повеќе слојни елементи за да направиме подлабок изглед што изгледа на слојен. Генерално поентата е да се изведе еден континуум од изглед, каде што каде како се скрола нагоре, продолжува еден концепт на карти. Ова генерално за веб девелопери олеснува многу работа, зашто доколку не знаете многу од дизайн, ќе да имате готов лајбрери од се што може да направите. Е, сега може и да направиме, ќе малце време, една стандардна апликација, само момент, сега зарачунете, овде имам прединсталирано се што ми треба предходно,
Pa da. Ok, ќе почнеме со чисто правење на директорија. Да, он е тешко акрит. Срди со врата. Ќе го вземам од една. Вземам од публиката. Може ми една дупликација има спину, ако да сведе го опали. Не знам опали. Кога е добро? Што за вредно што ще значи, ние директори ќе направиме демо А. Демо А. Е, сега, значи, Вирепов, имам предходно инсталирано сите пререквизит за покривање на скафолд на страна, така да кинеме сега со L-Template. Полимер. Initialize. Unbundle. Кинеме со Polymer 2, значи, нормално, бидејќи Google знае да има брз deprecation на работи. Зависи од брзина на интернет, малку ќе причекаме. Генерално, за подигнување на еден стандарден проект, ова е единствениот чекмарк. Е, сега почнува, нема трафик да е. Ова е Bower инсталерот, значи Bower пакет чем ни треба за импортирање и инсталирање било кој на виде што планираме и користиме на локално ниво. Во мојот пример, ќе го отворам што малце, имам хибридизација меѓу двете, така што користам локални елементи и онлайн елементи. Има уште некои одредени проблеми во 2.0 релисот, а искрен ќе бидам и ги учам ја од почеток, зашто искуството имам со 1.0 и знаете како било се генерално со Angular, например, дека од 1 до 2 имаме драстични разлики. Се имаме? Различна ствар, кажи се слово. Па, реално да. Добро, и овде барам да се приоритира добро на ECMAScript, така да тоа паметно направи. Имаме Polymer Serve, значи сега и Open ставиме. Ама треба да ни е потребна одна единска федерена страна. Нормално е на 404 да е дефолтот. Ева имаме генералната структура, што ви спомна в JS, така да можеме да работаме на судобна темизи. Генерално истиот скафолд го добивате, само овде го добивате малце повеќе наклонет према Google на место према Microsoft. Е сега, за структура на файлот. Ова кој што ја дадав преска сликата, да не отварам повеќе на браузер, зашто ќе закочи, значи имаме основни. Ова ни се Bower компонентите, овие са конкретно сите што се во листава, се дел редандент. Инсталирав повеќе за да можам да експериментирам со изгледи. Сите овие значи се одржат во еден фолдер во цело 3 и ова се генерално сите елементи што може да се стават. Сами по себе. Си имаат некој генерален маркап за како они ќе функционираат. Значи овие се сите editable, може да ги смените, но на работата е што даден ми се натацна, за да ми страти генерално работа со билање на интерфейс. Толку за Bower компонентите. Images, значи, знаете, не си Images. My App, Atemo. Ова е, значи, генералниот homepage што гледате на лендинг. Значи, може да приметите овде дека имаме здрав дел од контентот, дека е на internal. Не е само за style sheet од човек сам по себе, него, повери ми само, кога може видите, имаме JS. И генерална структура што дел на корисници ми смета е што се скрипта вака, всъщност. Не се линкуваат, значи, сепарите JSON JavaScript файлови, но фуцаме се директно по HTML файлови. Структурата се држи релативно лесна, зашто имаме пак убава бранша направена на елементи. MyIcons после пак само се референцира на icons што ќе се користат во сите view-а што ги имаме. И овие се всушност генералните view-а. Е сега, овде, ова ни е од генералниот скафолд што биде направено. Чекбоксот е направен со оваа класа. Значи, генерално гледаме да скратиме што може повеќе за импортирање кастом елементи што ни треба да ги правиме. Ова скратува, искрено за мене, со оглед на цела стилизација, а и со оглед дека стварно не сум доколку да го дизајн, по прилично време, зашто единствено ако сам да изменам за елементи за ова, или треба да ги инкорпорирам горе во стайлот, или во самиот Bower инсталиран елемент што го.
понатаму имаме зашина View 2, повторно имаме генерален скафолд, имаме paper input филдови, што целото, целиот филд што овде ми имаме од... Цели овие филдови, комплет, значи со са функционалност, пулсирање, анимација и маркап, на нас не се сведува на само овие три input. Така да, искрено од моја перспектива, го направив колку беше 10 минути пред самата презентација, сега да ви кажам дека е релативно брзо и многу флексибилно за работа. Имаме дефолт 404, значи дека нема најде. Ова е дефолт лендингот на лансирање на апликацијата, тесна сложност што ја видовте. И shared styles се styles што се држат консистентно низ сите views што имаме. На меню па беше дефолтот тесна, сме што ќе даде 404, да. Овде немаме контент, значи ова е Polymer Starter Kit Reading Page. Може видите дека од било кој елемент од видеото држи една иста color тематика и еден ист flow. Тоа е генерално поентата на shared styles. Е сега, да се надолу за малце на... на генералната презентација назад. Се што кажа значи, до сега за Polymer за користење, би се држало од еден момент на друг. Значи, прво, имаме многу, многу голем ease of use и флексибилност за имплементација. Самото поставување на environment за почнем, да се почне да работи во Polymer, во зависност од брзина на интернет, испод 3 минути, флексибилно е и доколку сте користеле било кој друг фреймворк, рецимо, не знам, Angular 2, React, било што, многу лесно ќе биде да дешифрирате структурата и генерално да влезете да започнете со работа. Place Void Address. Polymer не е направен значи иницијално да функционира сам по себе. Може да направите веб страна, може да направите што сакате генерално, повеќето е фокусирано на веб апликации. Не се препорачува. Најпрепорачена имплементација е за одвоени елементи. Подоцна ќе ви покажам една листа од како всушност се поделени елементите за употреба во Polymer. Како што реков преска, кога се дадемо дизајнинг елементс и фичерс дреметик. Замислете колку генерално време ви треба ако имате клиент што бара нешто што сака да изгледа повеќе по Google технологија. Или на последната точка кога што тука на 6-та кога што сум на тоа сегони ги продава. Макар што не поддржувам таков девелопмент јас лично, генерално лесно многу работа за правење скоро native looking апликација што ќе функционира како native апликација. Без да треба да, да ситничите за секој елемент посебно или како ќе биде флоуот или како ќе функционира се тоа. Handled and developed by Google, значи истата причина што Angular 2 постои и страда од истите проблеми кои самиот Angular 2. Ако има тука некој корисник што бил на Angular 1, точно ќе знае што се случува исто во оваа ситуација. Дека Google со секоја наредна итерација, прво не знаат да бројат како што треба, после да прават драстични измени на структура и на депенденција. Среќа на тоа е што Polymer 1.0 беше сам по себе популарен многу и се скастри број на корисници само по себе. Двојката им остави горши вкус на луѓе муста да паша и тоа, но многу подобра е структурата и многу полесно се започне, би знаат, бидејќи ја генерално не знаев точно со која презентација да почнам тука, гледаме се координираме. Го одбрав ова пред две недели некако ќе дојде мислам дека и тоа ќе почнам да го учам буквално пак од почеток. Breaking in time значи, е страшно брз, може да направите еден проект релативно функционален за само еден ден од почнение со учење до, до конечниот продукт. Е сега, The King of Google Elements and APIs. Статистички по тоа што најдов, највише се користи за многу банална работа. Google Maps користење како стандарден iframe елемент. Различно се третира тука, но генерално таа е функционалност. Не треба да се куца посебно, има да направи еден генерален прозор во страната што ќе биде само со мапа што ќе се скрола, него ќе направи native Google babysitting елемент што ќе функционира одлично и на телефон и на десктоп. Како што спомнав преска, со Ionic и Cordova употреба. Е сега, cross-platform development со веб технологии, генерално помрзам култно, имам онде сведоци позади. Али доколку ги користите овие технологии, пак ја речам, може да дадете прилика, бидејќи може да направите native looking апликација за многу пократко време што ќе работи на сите платформи со еден експорт. За e-commerce делот, повторно ќе се навратам со елементите што ги содржи самиот Polymer.
Генерално, овие се функционалности што се направени за e-commerce страни, како шоп, како шопска верификација на дебитни кредитни картици, на имења, на имејлови и на такви работи. И како што реков, последната јака точка на Polymer е самиот бебисетинг од Google. Имаме огромна, огромна селекција и database на елементи, што се импортира, значи само се импортира dependency и потоа се става елементот на место. Веќе е направен сам по себе, само ситни измени да толку треба. Сега имам тука, само момент. Polymer каталог. Значи, ова е стандарниот каталог на Polymer, генерално се задржи со целата тематика на елементи. Значи, првите ни се AF елементи, овие се елементи што се користат слушно за самиот лендинг пејџ и понатаму, за како ќе биде структурирана генералната веб апликација. Iron Elements се Polymer Core елементи, делот там може значи, дори да се смени на банални работи како input полинија, се зависи од како сакате да пропагирате и до кај сакате да го користите. Paper елементи се најмногу користени во Polymer и тоа е генералната тема што всушност тука покажав, но Iron и Paper елементи само. Google Web Components, што се специализирани само за Google API користење, значи повторно, лесно, многу драстична работа, но многу по-native било. Потоа Gold елементи. Овие се тие што ги напоменав e-commerce елементи. Например, доколку ти треба верификација на кредитна или дебитна картица, полесно да се направи многу со Polymer и со Gold Elements, зашто се што ни се сведува е импортирање dependency и користење на самиот елемент во HTML Markup. Неон елементи се повеќе дизајнерски ориентирани, значи оригиналните стандардните пулсирање и правила за, правила за материјали на материјал дизајн. Тоа се оние ситните моменти што ги видовте со кликање на копчиње како само по себе пулсира и се хендла огрели и се. Платинум елементи, значи се офлайн и пуш, така да ова би дошло според мене многу добро за повторно продава и юник. И молекулс е тој елемент што дава всушност добра соработка со други фреймворкс. Значи, генерално ова е врапер за third party libraries, што не се негде ги поддржам. Е, сега, имам на после ова и реалност на малце што е моментално со... со Polymer. Тоа што може да видите овде, тука не искача првиот проблем што имаме со самиот Polymer. Heavily Google dependent, значи ека heavily ќе биде dependent на Google технологии. Едно од нив најпромовирана е Chrome. Единствен, значи браузер што се нативно поддржува е Chrome. Статистички да, е еден од покористените, може ако не кажам не користен. Но прави проблем тоа тука. Firefox на пример само темплейтинг имате native, се друго се прави преку Polyfill. Polyfill е решение на Polymer за не можам да речам баш буквално емулација на функциите или адаптација на функциите што ги дава Polymer 2.0 за сите други. Opera, бидејќи ја користи, ако ги кажам, истиот енджин на Chrome, нема проблеми со исто со Polymer. Понатаму Safari имаме native support само за templating, за HTML import повторно Polyfill и custom и shadow DOM елементи ни се partial support, што значи дека имате голема прилика да не функционираат. Мислам дека ако не грешам, може да се направи повторно со Polyfill, ќе гарантира дека ќе функционираат. Понатаму имаме значи Chrome за Android, тоа што реков, Google технологија е Google технологија, генерално се конзистентни с сите нивни платформи, тука имаме целосна функционалност. И Safari се врати на пак назад, имаме native support само за templating, Polyfill за HTML imports, како што конзистентно највише се појава на сите, и custom elementи ше да дома повторно со partial support. Ова више буди генерален проблем што уште пати Polymer 2.0 и после Gecko, што го прави делимично, па не би рекол безкорисен, ама далеко помалку безкорисен. Далеко помалку корисен, извини. зошто не? Е сега проби да кликнам листа, зашто стварно ме причини зошто не. Emerging технологија е пред се. На време и трябва много повеќе поддршка таа што има. Изненадувачки, стварно голема поддршка има, ама тоа е тоа со юзабилити. Прво, не е ништо ново. Polymer како фреймворк не измислува, не всушност баш тоа кај, измислува топла вода. Опции за се што имаме веќе, ги прави повторно. Има специализација некоја одредна, одредена што ни крати многу на време, ама ќе речем повторно. Тоа е low use case сценарио и не е потребна секаде и на секој.
Најчесто ова ќе се користи само доколку работите Google-центрик проекти. Angular 2 и React реално е дека подобро да прават ствари од сам Polymer, но на друга страна не, Polymer не е замена за нив, значи направен е да игра подобро со нив, особено со Angular 2. Material Libraries. Е сега конкретно баш предоедно тука видов една многу добра екстенсив лайбрери за материјал за Angular 2, што генерално покрива скоро се што ни дозволува самиот Polymer. Е сега ја искрено имав многу лошо искуство со Angular 2, и ми се сгорчи от това, че имам патена да работам. И генерално, доколку ви треба значи, конкретно елемент, што е Google, многу по-добро е да користите Polymer, ама во случај на треба да учите како нова технологија или не знаете како да почнете со него, идете native со frameworks за елементи. Edge Overall Bulk, значи пак се навраќа малце на тоа предходното, може да го користите, ама и не мора. Доколку треба да користите Angular 2 со Material Framework, ќе биде многу по-стримлайнд и многу лес балки експириенс, него да требате да импортирате пак преку Bower елементи, па после да правите цела нова бранша на проектот само за да ги користите овие елементи. Леко User Base and Extensive Documentation. Документацијата, искрен ќе видам, на почеток е малце лошо изведена според мене, не толку скерс колку што е лошо изведена, бидејќи на самата страна што е на Polymer за Google е распрскано се. Dependency дека видите од кај треба да се импортне без да дешифрирате од предходни што ги имате више имплементирано, станува малце пепол, зашто ќе бара етажно да додавате dependency-а со додавање дали во Bower JSON или не, и подоцна може да се појават dependency issues, мене ми се случи веќе на 5 пати, се учат лекцијата. Е сега, што спомна преска, depends on Node.js, Bower, Git и NPM. Као сам и плюс, значи нормално Polymer да се инсталира. Тоа е петослојна потреба за да се интегрира. Не е толку интрузивно, релативно брзо се изведува све ова, повторно како 3 минути некаде ќе ви треба за све, но генерално, кога ќе додадете повеќе елементи, отежнува работа и потенцијално отежнува фло во водење на проект. Назад на тоа, Very Bad Browser Support, значи Chrome Only практично, нема на другите native support, видовте со Polyfills може да се направи, но и тоа нема гаранција дека ќе функционира флолеса. Имам проблеми со тоа во Internet Explorer, во Edge ствари на тестори. И сега само Limited Flexibility, ова е главниот пак проблем што ќе се навратам. Polymer се користи само за Google елементи. Може да направите било што од него, ама тоа ќе значи модификација на веќе готови Polymer елементи за да функционираат за вас како што сакате. Генерално пократок процесот да искрено да го направите barebones целосно дури и без frameworks. Тоа отежнува малце на влагање на луѓе во самиот фреймворк. Но доколку имате време, мислам дека ова е толку долго, би ви препорачал да искористите прилика, на кај крајва нема да ви треба повеќе што имате искуство со фреймворкс од саа време за да го разберете точно како функционира, и ви препорачувам да пробате барем некој елемент на ваши проекти доколку е комплајнт. Во секој случај, фреймворкот сам по себе е многу флексибилен за елементите, многу е лесен за отпочнување и генерално е лесен да се разбере, бидејќи има многу чиста структура и многу мало дрво. Така да, кога може да, и ако сте заинтересирани, дайте прилик. Тоа е. Прашање? Не тука. Како и да е, ќе поседам уште јас, ако некој му текне некој прашање, ќе видам во кој вик. Епа, дечки, доста ви го садјахме со ток, с пиво има уште за пиење, така да повелете. Тоа е тоа. Фала што дадо.